Точно е тоа што го кажуваш. Значи, јас тотално се согласувам во тој дел дека ние во тој дел треба да имаме митност. Па дури јас како вишо обвинител не знаев дека Дента има таква акција како што имаше, па што вие сте заинтересирани, па ја бара преку медиумите да добијам нешто, не добив ништо. Така да сите сме ни заинтересирани да имате вие правовремени информации од сите релевантни чинители. Дали се тоа судот, дали тоа обвинителството. Од адвокатите не би биле релевантни чинители, бидејќи сепак со нив страна кој се бори на било каков начин да дојде до одбрана на квалитетна за својата. Точно е тоа, има простор за многу, многу движење во тој дел да поквалитетно на информирање. Например, Бети и останалите две колешки, според мене треба да бидат присутни секата дневно во сите брифинзи кои што ги прават обвинителството при реферирање на предмети, оно да има заклучоци, тоа ќе бидат тоа точно информирани и ќе можат веднаш да ви одговорат. Постапката, делот реферирање или запознавање во делот на кој може да знае, колку може да знае до Бети, не стигнува тоа и Бети има проблем во тој дел, се согласувам. Ја прифаќам на вистина таа позиција. Ние мораме да се отвориме, не како што се отвори специјалното обвинителство во одреден дел, треба да бидеме транспарентни. Сепак имаме огромна одговорност во општеството за во нашите работење.